Спаска, почитувани заменик министер, директор, почитуван господине Соколовски, директор на Јавната установа за загрижување на деца, драги деца, наши пријатели, сакам најпред да ве поздравам, да ви посакам добре дојде овде во Детскиот центар Ѓорче Петров на Министерството за внатрешни работи. Еве, гледате, сакаме оваа традиција да прерасне во вистинска традиција што ќе се случува во наредните години. Ова е сега период предпразничен, период на празнување, период на дарување, на искажување на внимание на едни на други. И навистина јас сакам да се заблагодарам прво на сите припадници на специјалните единици на Министерството за внатрешни работи, на началникот на основ, на командантите на единиците и на секој полицаец поединечно што и оваа година одделија финансиски средства од сопствениот буџет за да не прекине традицијата, да ги израдуваме најмладите, овие дечиња, да ја почувствуваат вистинската љубов, да покажеме навистина дека сите заедно се грижиме за секој од нас, дека секој еден е важен, а тоа е, впрочем, мото кое што треба да го имаме сите ние во државата, да обезбедиме еден скромен подарок кој што вас ќе ве направи среќни, ќе почувствувате дека имате подадена рака. А за мене е многу важно што полицијата покажува една хумана димензија. Ако сакаме да градиме сериозна доверба со нашите граѓани, ако сакаме да бидеме блиски со граѓаните, а знаеме дека ние сме должни да ги почитуваме интересите на граѓаните, тогаш е важно да покажеме една хумана димензија и тоа го прават полициските службеници. На крајот од годината обично, нели, правиме и ретроспектива за тоа што сме направиле до сега, што е тоа што посакуваме да направиме во идниот период, што сакаме да заборавиме во оваа година и така натаму. Секако дека сите убави работи кои што ни се случиле сакаме да останат врежани во нашата меморија, сето она што е лошо да го заборавиме. Имавме сериозно тешка година во 2020. Година полна со предизвици, година со сериозна пандемија и секако дека е многу важно што секој од нас се грижи да си го сочуваме здравјето. И еве, на крајот од оваа година најважно е да пред се си посакаме во наредната година да бидеме сите здрави и живи и да работиме на тоа да си го сочуваме здравјето наше, на нашите блиски, на нашите пријатели, на нашите семејства и генерално на сите нас. Јас се надам дека денешнава дружба овде во Полицискиот центар во Ѓорче Петров, дружба со полициските службеници, сето она што го видовте денеска, оваа хумана димензија која што ја дава полицијата, можеби ќе биде потстрек за некој од вас во иднина да стане и полициски службеник, да ислужи на државата, да биде дел од организација на вакви едни настани кои што ги имаме и секако ние сме тука да секогаш бидеме потпора за секој еден од вас. Кога било што и да ви треба во животот, Министерството за внатрешни работи ќе биде тука да подаде рака, да даде поддршка, да даде помош, заради тоа што без поддршка и без помош никој од нас не може да оди напред, да ги остварува своите цели, своите интереси. Така да, еве, уште еднаш да ви посакам добре дојден, да си поминете убаво заедно со сите нас, да имате добри новогодишни празници, ама да празнуваме одговорно, заради тоа што сега е моментот сите заедно да придонесеме кон сузбивањето на оваа пандемија, да бидете здрави, да бидете живи во иднина и да бидете на крајот од криштата успешни луѓе со кои што ќе се гордееме сите ние и ќе се гордее нашата земја. Благодарам многу на